Штипскиот ММА борец Мирза Сандич од клубот за борачки вештини Самурај Штип на 8 октомври недела ќе настапи на најдобриот турнир во Македонија во мишани борачки вештини Ноќ на вечните за секогаш со нас, кој ќе се одржи во Велес. За противник Сандич ќе го има Изет Орлич од Босна и Херцеговина, веќе искусен ММА борец и тие силите ќе ги одмерат во категорија до 78 килограми. Инаку турнирот годинава ќе биде посветен на припадниците на безбедносните сили кои загинаа во Куманово на 9 и 10 мај 2015 година.